Боречкиот клуб Олимпи од Штип ја продолжува меѓународната соработка, откако успешно го организираше двомечот со грчкиот клуб Олимпикис од Волос. Веќе во петок има нов меѓународен спортски настан во Штип. Тренинг едукација, односно промовирање на техники од грчко-римски стил, слободен стил и промовирање на женското борење. Овој спортски настан ќе се одржи со бугарскиот клуб Васко и Ѓорѓи Илиеви од Кјустендил, Бугарија. Во петок во 12 часот во спортската сала на Основното општинско училиште Славејко Арсов Штип ќе се одржи тренинг едукација, односно ќе имаме промовирање на техники од грчко-римски стил, слободен стил и промовирање на женското борење овде во салата во боречкиот клуб Олимпија. Со тоа што на гости ќе ни биде боречкиот клуб од Кјустендил, Васил и Ѓорѓи Илиеви, и ова е еден начин, стимул и поттик за секој оној кој што сака да тренира борење, да дојде во петок во 12 часот во Славејко Арсов, ќе може да се запознае одблиску со сите техники на борењето, грчко-римски стил, слободен стил и исто така за женското борење. Овој спортски настан има за цел запознавање на борењето како спорт со најмалите, а децата од 7-годишна возраст и поголеми може да земаат учество и одблизу да се запознаат со борењето како спорт. Секое дете кое што е 7 години или поголемо од 7 годинки може да дојде да проба на душекот, да осети како е чувството да се стапне на душекот, со тоа што доколку има и некои помали деца кои што веќе се понапредни од своите врсници, може да дојдат. Преку овој спортски настан ќе се промовира и женското борење, а токму боречкиот клуб Олимпија има трето место на Европско првенство со Андреа Нисева. Да, се разбира, женското борење е во подем. Исто така, боречкиот клуб Олимпија има и трето место на Европско првенство Андреа Нисева, така да секако дека се работи и на тоа поле. Со овој настан боречкиот клуб Олимпија продолжува меѓународната соработка, како што беше случајот и со двомечот со грчкиот клуб, зашто во иднина ќе има вакви настани.